Пайков те падат шест. Те пад Пайков, викаш? Не, бе, го писка. Го вчапи, ноѓе му скина, види. О, Пайков некој чуден, а? Ууу, тарантула. И око летна е. Види. Ле, како се вчапи, а е. Видаш што настана око, но? Око, мислам, не знам. Го тури. Го тури, види. Две ноѓи на му скина, е. Толку од него. Јас мислев Пајков ке те падни што. Слава денеска нека у Спајдермен бе. Како в Спајдермен бе? Ај Спајдермен туку осава кој е? Шкорпион. Шкорпион, да. Финиш хим! Финиш хим! Море во редко се гијат. Не се дават, ама се ке се дај. Шо ги ја бреш? Без две писки бога ми тешко се свирит на клавир. Ама паметно, ама е будала е. Туку да ги разделиме, а? Или... Не бе, нек се дотепе. Да се дотепе. Барварски, бе. Да се дотепе и после ја изгмечам двајца. Жглом. Сеја... Не, осава заслужи да живе се, ами... Се избори, а? Да. Ти, чудна работа. Како си ме најдена се... Не ми јасно. Не знам дали се слушаше убо се ова шо коментиравме, пошо... Изгледа го имав микрофон блокиран со прстот. Не, битно. Го растури. Го разцепи на сите делови. Го видео. Едно, две, ле. Душа му иста да е. Бугуда на работа е. Али сега правиме муа, бе, појака беше поголема. Да, го, бе, все реално. Реално поголема беше, по-силна, по-све. Чому преди? Не, умре не море, чому преди што се епа, не знам. Гора. Е, си го зеде. Цар! Ајде! Си го зеде. Добро, месар е ова, шо е да мотам? Не знам, лета ту ще е не. Кај си мори? Не, за кај те, да. Добро, time's up.